Штипскиот градоначалник Иван Јорданов со ново, позитивно и креативно искуство се враќа од Прага, каде беше присутен на Меѓународниот форум на градоначалници, чија тема годинава беше паметни градови. Се однесува на имплементација на проекти поврзани со Smart City, нешто кое што сакаме да се случи во нашиот град, дигитализација на општинските услуги, на сето она кое што го нудиме како сервис кон граѓаните, исто така спроведувањето на јавниот градски превоз, системот и начинот на регулирање на паркирањето во централното градско подрачје на еден најсовремен начин, исто така една одлична можност која што можевме да ја согледаме како функционира во западноевропските држави. Дали средбата е искористена и за други контакти во интерес на општината? Неформално ја искористивме можноста да бидеме во комуникација, да воспоставиме релација со градоначалници од Западен Балкан, градоначалници кои што со своето искуство можат да допринесат и за развој на нашиот град. Секогаш е добро кога ќе се слушне различно мислење, различно искуство, кое што би било корисно да се реализира и кај нас. На форумот присуствуваше и беровскиот градоначалник, од каде и тој вели дека собрал драгоцено искуство. Решенијата кои беа понудени се одлична можност, се може да се имплементираат и во нашите општини, меѓутоа истите тие проектни решенија носат се со изразито високи буџети, за кои и самите општини кои ги презентираа од земјите во Европската Унија користат средства од европските фондови. Така да кај нас дел од тие би се имплементирани, особено во поголемите градови, меѓутоа за сето тоа да се обезбеди соодветна финансиска конструкција која ќе го проследи тоа и реализира тоа иновативно решение.